Западниот Балкан и припаѓа на Европа. Европската Унија ќе плати висока цена ако не ги исполни ветувањата, беа пораките што доминираа на самитот за Западен Балкан во Организација на Економист. Истакнати актуелни и поранешни дипломати и политичари порачаа дека Унијата мора да направи чекор напред и да преземе одговорност за еднината на регионов. Премиерот Заев, кој го отвори форумот, изрази очекување дека по изборите во Македонија, а потоа и во Бугарија, двојно ќе се зголемат шансите за деблокада на бугарското вето. Искусните дипломати Јошка Фишер и Јоргос Папандреу пак велат дека Европската Унија не треба да замижува пред предизвиците, туку да ги решава. I believe there is a solution. I have experience finding a lot of solution in the last 4 years. So with this believeness, I believe that really till end of this year it's possible solution. Lately I saw very positive signals also from Bulgaria. They understand that. And even when we talk each other, even together in the press conference, they call Macedonian language, Macedonian people, but officially they don't recognize, hoping that even that will be solved very soon. Не сум песимистички, треба јасно да се каже. Западниот Балкан припаѓа во Европа и точка. Дозволите ми да бидам искрен, не е мудро да се отворат вратите за неевропски актери како Кина. То може да даде бенефит на кус рок, меѓутоа на подолг рок тоа се чини дека ќе го ослабне процесот на проширување на Европа. Не можеме да градиме ѕидови, изградиме ѕидови околу Европската Унија за да ги исклучиме проблемите што постојат во нашето пошироко соседство и во Западниот Балкан. Може да дојде до нови конфликти меѓу Косово и Србија или било каде, тоа треба да биде проблем и за Европа. Не можеме да ги исклучиме, не може да изградиме ѕиди и на тој начин да ги држиме надвор од Унијата. За потребата за интегрирање на Македонија во Европската Унија говореше амбасадорката на САД во земјава Кејт Мери Брнс, за која по членството на земјава во НАТО приоритет за Вашингтон останува интегрирањето во Унијата. Нашето партнерство со ЕУ исто така и НАТО му останува многу важно. Нашата темелна цел е да ја видиме Македонија целосно интегрирана во ЕУ и целата работа што ја вршиме е нацелена кон тој процес да им помогнеме на нашите партнери да постигнат долгорочен напредок. Дури најстрогите земји членки во поглед на критериумите немаа дилеми дека ова мора да се случи, дека е вистинско време да се превземе одговорност, да се биде земја членка не е слободна лиценца, тоест дозвола да се прави што се сака. На панелите преовладува и српско-косовските односи, особено по вчерашните инциденти во Митровица, за кои косовскиот премиер Курти и тука од Скопје посочи дека не треба да се политизираат и да им се става етнички предзнак, бидејќи станувало збор за полициска акција против криминалот и корупцијата.